Од утре повторно ни следува период на стабилна временска состојба, така што во текот на утрешниот ден ќе имаме променливо облачно време, ќе се задржи стабилно, но и утре во раните утрински часови по одделни котлини ќе има услови за појава на слаба магла. А сепак преку ден, како што реков, ќе биде стабилно променливо облачно со сончеви периоди. Дневната температура очекуваме да биде во благ пораст. Сепак, ветерот умерен, повремено и засилен, претежно од северозападен правец. Во Скопје наутро нешто постудено, -1, но дневната температура очекуваме да биде повисока од денешната, до 10 степени, како и во Велес и Гостивар. Куманово и Тетово 9, Маврово наутро 1 степен, овде максимум до 6. Крушево 7, Охрид 11, Битола утре релативно топло, дури 13 степени, Прилеп 12, Дебар максимум до 9 степени. Во југоисточните делови од земјава ќе се задржи стабилно со сончеви периоди, пријатно топло преку ден. Овде прогнозиран максимум до 14 степени во Гевгелија и Дојран. Демир Капија 13 и во Кавадарци, Струмица утре со пријатна дневна температура, максимум до 12 степени. Штип 11, Виница 9, Свети Николе максимум до 10 степени. И од понеделник продолжува периодот на стабилна временска состојба, поточно и во недела во втората половина од викендот со стабилно на повеќе места и сончево време, исклучок и понатаму ќе бидат котлинските делови, каде што во утринските часови ќе има појава на магла, па во овие делови од земјава нема многу да се искачи температурата во текот на денот во споредба со останатите делови, каде што на места, особено на југоистокот, ќе имаме и надпросечна дневна температура. Максимумот за недела до 15, понеделник дури до 17 степени, вторник максимум во интервал од 6 до 16 степени. Останете на Телма и пријатно.